И покрај обемноста на материјалот, посебно по предметот математика, сепак новата Кембридж програма и годинава е прифатена за оние кои што учат по неа, а тоа се учениците од четврто, пето и шесто одделенија. Лани по оваа програма учеа учениците од прво, второ и трето одделение и затоа што е нова, прилагодувањето одеше потешко. Годинава и наставниците и учениците, па и родителите, добро ја прифаќаат од причина што се надоврзува на програмата од претходната учебна година. Но во поглед на реализацијата на наставните содржини се наидува на потешкотии поради обемноста на материјалот, но истите се надминуваат со максимална ангажираност на наставниците. Ова посебно се однесува на учениците од пето и шесто одделение, за кои програмата по математика е новина и се соочуваат со потешкотии околу совладувањето на наставните содржини. Иако наставниците вложуваат максимален труд околу совладувањето, сепак позитивните резултати ќе бидат видливи по одреден период, кога ќе се направи една компарација помеѓу старата и новата програма. Прифатеноста, и минатата година ја пратевме реакцијата на родителите, на учениците и мислењето на стручните наставници, односно предметните наставници по математика и природни науки. Прифатеноста и задоволството е коректно, на задоволително ниво. Единствено обемноста на материјалот по математика, посебно пето и шесто одделение, во стартот на учебната година е малку тој ритам и континуитет додека се фати, но наставниците вложуваат максимален труд, така да се надеваме дека учениците и во соработка со родителите кои мора да учествуваат во совладување на материјалот кај нивните деца, дека на крај, исто како и минатата учебна година, Кембридж програмата ќе се покаже како позитивна. За добра прифатеност на програмата многу е важна и соработката со родителите, велат одговорните. Ние овде тоа го правиме на редовните состаноци на Совет на родители, каде што го слушаме гласот и мислењето на родителите, односно обично на тие состаноци претходат состаноци на ученичката заедница, каде што учениците стварно им е дозволено во еден неформален разговор да го кажуваат своето мислење, кое на нас како наставници и тим на раководство на училиштето ни вреди многу. Паралелно со обемноста на материјалот се зголемува и бројот на часови по математика за еден час неделно, односно наместо четири, учениците имаат 5 наставни часа неделно, а природни науки имаат 2 часа неделно. Наставниот кадар во сите училишта очекува позитивни ефекти и совладување на новата Кембридж програма, со оглед и на тоа дека се зголемува креативноста и интеракцијата во наставата. Новата програма го зајакнува интересот кај децата кон наставната програма и за неа не се потребни специфични услови.